Со концерт на Гуру Харе и Сашо Гигов Гиш започнува 32-то издание на Штипското културно лето. До крајот на ова лето, односно до 26 јули, штипјани ќе може да проследат 23 настани од областа на културата. Четири се од областа на книжевната продукција. Имаме четири изложби, од кои што една е на уметничка фотографија. Имаме пет концерти или концертни настапи. Имаме пет театарски претстави, од кои што две се на странски трупи, кои што доаѓаат од две соседни држави. И имаме пет настани кои што на некој начин можеме да ги класифицираме во групата разно, бидејќи не можеме да ги сместиме во ниту една од овие категории. Значи, севкупно 23 културни настани на кои што штипјани може да присуствуваат во периодот од 28 јуни до 26 јули. Годинава за прв пат ќе се организира интернационален фестивал на пејачки групи Астибо Фест 2017. Интересно е што оваа година во рамките на Штипско културно лето започнуваме една нова традиција. Имено Штип ќе го добие првиот фестивал на пејачки групи во Република Македонија во организација на Градскиот хор Штип. На 7-ми во Домот на младите ќе биде реализиран првиот фестивал, на кој што учество ќе земат неколку групи од Бугарија, од Србија и од Република Македонија. Традиционално и оваа година, Планинарското друштво Лисец ќе го организира музичкиот хепенинг Петровден, а буџетот за 32-то издание на ШКЛ изнесува 800.000 денари.